Ако имаме посетено, брат, ама сега не може да го посетиме зашто бара да наплаќаме внатре. Кој ви бара? Па не знам, таму пишува дека треба да наплаќаме за пример да влегуваме таму да. Колку пари? 300 денари на сат. А вие, значи, сте платиле за да влезете? Не, не сум платил, него прочитав таму пред вратата пишува така. Од кога е таа одлука донесена? Па има едно 5-6 дена така. Немој да снимаш, бе, о, брат. О, разбираш ли ти се? Бе, не снимам таму, снимам Па таму. Немој да снимаш. Додека мене ми правите проблеми. Јавен карактер може. Абе, остај сега јавен карактер, ајде излегувајте сега да не правиме некои други дела. Ајде, молим те. Ајде, излегувајте. Ајде. Ајде да не правиме некои други беди. Ајде, додека немате ова одобрение од наши, не можам да. Во општината. Немој, бе, душо, ти ме прашуваш некои работи што не се за прашување. Некој те излажил и сега сакаш од мене да земаш одговор. Па така е, бе. Што не е за прашување? Па не е за прашување, што сега? Јас сум меродавен да ти кажам тие работи. Не знам да те лажам сам. Само не одат вечер. Они, Хамди, Елвис. Тие идат таму? А градоначалникот игра кошарка? Да. Кога? Има една недела. Постојано идат таму да играат или? Ретко. Ги имате вие видено? Да. Со друштво или? Да. Само слушам за таа информација дека од другите луѓе. Не би веровал да биде така, ама овие луѓе тука, овие што живеат, еве ги овие децата, дојдете ваму. Еве, тие најубаво знаат. Па, тие тука живеат, тие знаат најубаво. За игралиште. За игралиште. Ќе зборуваш ти?